Парк и канализација на Балканска, а мозаикна отиња во Штип. Ова се наредните проекти на ИСАР и локалната самоуправа. Ставиме јарбол, ќе поставиме летниковец каде што ќе можат луѓето да си одмараат овде во населбата. Веќе од понеделник се прави планот за поставување на канализација на самите овде жители и ќе имаме заеднички состанок со граѓаните овде од населбата, заедно со градоначалникот, ќе се договориме кога ќе започнат активностите. Идејата е да се направат соодветни уметнички форми или апликации до селото Корито. На пример, постои размислување на градоначалникот спроти општинската зграда да се направи мозаик од камен, значи во боја, кој што ќе биде апликација на македонското знаме. На пример, пред црквата Свети Никола да се направи крст кој што ќе биде дополнително хортикултурно засаден со цвеќиња во форма на крст и така натаму. Паралелно со ова, веќе се работи и на заштита и оградување на дрворедите на влезот на градот. Јавното претпријатие ИСАР, значи, постави 16 заштитни појаси околу дрвцата овде на кружниот тек, а со самото тоа што го средивме добро кружниот тек, веќе го оправдавме епитетот дека Штип има еден од најдобро средените влезови во Републиката. Што за најавените проекти мислат граѓаните? Ја мислам се што се направи, тоа е идеално, мислам што се направи. Тај дел од мостот до тај мост таму што е. Тие клупи што се, тоа патеката за пешаци што е, травичка, цвеќиња, тоа што е поставено таму. Секоја вечер има луѓе што седат таму и што едноставно уживат од тоа. Започнатите проекти би требало да се реализираат во наредните 2 до 3 месеци.